Прегратки и здравица за подобра и поуспешна година. Поклопувањето на стрелките го значи стартот на новата година. Соро и песна, без спектакуларен огномет организиран од град Скопје, граѓаните на плоштад од Македонија го дочека првиот ден од 2024. Со желби за добро здравје, берике, љубов и среќа, во весела атмосфера, граѓаните ја дочекаа новата година. Точно на полнок си посака се лошо да остане во 2023, а за новата година да има само убави моменти. Посакувам да сме сите срекни во ова година, да добијам нови PlayStation. Поздравје пред се за сите, домашните, најблиските, пријатели, колеги, сите. И повеќе пари се разбира. All people will be happy and will be in peace. Љубав, само љубав, ништо друго, само љубав и здравје. Се најбоље. Многу љубов, среќа, берикет. Све најдобро за Македонија, за македонски народ. Среќна нова година на сите. Граѓаните околу двете скромни елки кои сега ги има на градскиот плоштад во рамки на централната забава во Скопје се забавуваа со настапите на естрадни уметници од домашната сцена. Многу е убаво да ви кажам искрено, задоволни сме. Све е супер овде, волимо музику, дошли смо мало да прославимо нову годину. Хепи, very happy. Се славеше на секаде доцна во ноќта. Се чини дека народот за момент заборави на проблемите кои ја одбележаа годината што измина, а најмногу граѓаните беа погодени од економската криза и случувањата на политичката сцена. На здравје за новите 365 дена да се исполнети со успеси на личен план, но и поубави денови за сите.